да се отвораат спомен соби или реставрираат старите куќи во спомен на видните личности од Штип. Се уште е актуелна ситуацијата со старите куќи во населбите ни Штип, на кои за користење им треба целосна реставрација. Меѓутоа, дел од нив се во надлежност на општината, а други се приватна собственост. Градоначалникот Иван Јорданов вели дека тие како локална самоуправа, за да пристапат кон реставрација на куќите, прво треба да разговараат со собствениците и да добијат дозвола од управата за заштита на културно наследство, под чија заштита се куќите. Станува збор за долгогодишен проблем кој што се провлекува. Општина Штип во овој момент ќе разговара со собствениците на овие куќи, кои што се под заштита на управата за заштита на културно наследство, но исто така ние како општина мораме да добиеме првична дозвола од оваа институција доколку сакаме да ги реконструираме и реставрираме овие стари куќи кои што се склонопадни и опасни за минувачите, за возилата кои што транзитираат на тој дел од градот. Во согласност со собствениците на овие куќи и со дозвола од управата за заштита на културното наследство, можеме веќе во следна фаза да размислуваме за реставрација и еве да кажам заштита на овие склонопадни куќи. Во Штип има само две спомен соби. Едната на роднокрајниот поет и писател Лацо Шопов и една на првиот председател на Независна Македонија Киро Глигоров, како и една спомен куќа на народниот херој Славчо Стојменски. Меѓутоа, со потекло од Штип се уште бројни видни личности, партизани, револуционери, политичари, научници и литерати. Како што додаде Јорданов, поголем број од куќите ни Штип во старите населби имаат потреба од обнова. Меѓутоа, станува збор за поголема инвестиција, бидејќи нивниот број не е мал. Пак станува збор за една поголема инвестиција, затоа што поголем е бројот на вакви куќи во не само во централното градско подрачје, туку и еве да кажам во поголем дел од старите населби на територија на општина Штип има потреба од реставрација, од реконструкција на куќите. Некаде собствениците на овие објекти сами одлучуваат во разговор со нас да ги срушат или да ги реконструираат, некаде каде што еве ќе одлучиме ние во зависност со можностите и институцијата која што е надлежна за нив доколку ни дозволи, јас би сакал истите да бидат еве доведени во еден нормален налик за да го разубавуваат изгледот на нашиот град. Инаку претходно под заштита целосно се стави Штипско ново село. Обврската за реконструкција на куќи кои не се приватна собственост е на општината, но Националната установа Завод и музеј Штип истакнаа дека ќе дадат свој придонес. Уште тогаш Јорданов истакна дека ќе се пристапи кон креирање на проект за на куќите да им се врати автентичноста од 19. век.